Драги мои, здраво. Добре дојдовте во уште едно издание „Слушај ваму“. Денеска давам чесен Титов пионерски збор, сега 25 мај, денеска кој, дека ќе бидам, можеби, најкратката што може да постои, бидејќи не ни планирав да правам подкаст, бидејќи направив неколку многу долги. Обично се бараат кратки од мене, ја ги направив неколку исклучително долги и, нели, сега сакам да бидам само една тема, само една работа, колку што можам пократко и побрзо да го кажам ова. Ако е тоа возможно. Океј, за што се работи? Значи, прво што треба е да го отворам мојот Facebook профил, затоа што веста беше раширена натаму наваму. Бугарија избра нов, нели, има избори и сега месје Радев, мерси боку, излезе со голема изјава. Иако опозицијата се обидува да докаже дека они се не патриоти, ултрапатриоти, они нас не во Европа, на Марс, у универзумот, кај Господ ќе не однесат. Абе, што да ти кажам, прикаски за мали деца. Мислам, ја не им се лутам затоа што ништо не им остана. Шака јада, утепани се со рејтинг кој е статистичка грешка и нив им останува нешто да закачаат, како, на пример, дали сме испратиле честитка до новата влада на Унгарија. Абе, океј, вака, одиме со веста, Радев, кој објави следново. Кога Северна Македонија ќе ги впише сонародниците на Гоце Делчев во Уставот, ќе можем да каже дека гради модерно мултиетничко општество. Да го кажам на француски, кога си Македонија, полесно и Радев да разбере што се зборува, затоа што откако е францускиот предлог, они само мерси викаат. Ќе ги впише сонародниците на Гоце Делчев во Уставот, ќе може да каже дека гради модерно мултиетничко општество. Дали треба збор по збор да ви читам што кажал? Ги проверив работите, викам, ај нешто ние да не сме зеднале, можеби translation from the Chinese, кантонско, мандарински, австралиски, абориџински, нешто сме утнале. Не, преводот е точен, точно ова го има кажано. Кога Северна Македонија ќе ги впише сонародниците на Гоце Делчев во Уставот, ќе може да каже дека гради модерно мултиетничко општество. Дечки, со мене сте? Ствари, не треба да сте со мене. Јас сум со вас. Дали сте со Македонија? Да. Дали сте за Македонија? Да. Е па, слушајте ме добро. Слушајте ме добро, што треба да му кажете, да им кажете. Кој сте вие? Не, не, на страна, јас сум велешанец, битушанец, маџармалец, стружанец, струмичанец, охриѓанец, кумановец, тетовец, македонец. Не треба ни тоа. Дали сте вие сонародниците на Гоце Делчев? Абе, изговорете да продолжам, да скратам, за да не ве гњавам. Да. Дали јас, c'est moi, Жанко Жилковски, сум сонародник на Гоце Делчев? Oui. Yes. Да, сум. Дали сте впишани во Уставот? Пишани сте. Дали сум впишан во Уставот? Пишан сум. Шо бараш, бе? А сакаш Бугарите да ги внесеме во Уставот. Тие што ни негираат јазик, историја, цивилизација, дека Тито не измислил, дека не постоиме, дека сме Бугари, дека ништо не е наше, дека све е ваше. Вие да влезете во Устав. И вие се, види, ваше е да барате. Ваше е да негирате. Ја не можам да ве спречам да ме негираш како Македонец, да ме негираш јазикот, историјата, цивилизацијата, она што сум, мојата народно-ослободителна борба, мојата антифашистичка борба, мојата борба, зошто ја викам мојата, ја не бев во Втората светска војна, ама беа моите предци. Беше мојот дедо, беше мојот прадедо, и они се бореа против кого бе? Елиени. Против администраторите, куќен совет, па се гласало против бугарскиот фашистички окупатор. Никогаш од тоа не се деклариравте дека не сте тоа. Никогаш, секогаш идете контра на се што е промакедонско. Ја ви викам, за 24 сата може да не решите. Не да гласаме со две раце, ко ши легов у парламент, да ви изгласаме устав. Ја ќе ве запишам. Абе, со длето. Признај ме. Ништо друго не треба. Извини се за фашистичките злодела, нема проблем. Ако можеше германскиот канцелар да отиде во Тел Авив и да моли прошка, ако можеше да клекне на гробот на загинатите, убиените, егзекутираните по концлогорите, да се покае. И они, ете, се измирија, се заклаа Французите и Германците во две светски војни. Милионски жртви. А најде заеднички јазик. Вие бе, па и натерате. Што мислите дека ќе се случи? Дека ние ќе се распаднеме и дека вие ќе влезете повторно како администратори? Не. Дечки, сонародниците на Гоце Делчев се во уставот. Ако сакате да бидете вие во уставот и да бидете сонародници на Гоце Делчев, треба да се залагате за Македонија, македонската историја, македонската цивилизација, македонскиот народ, македонскиот јазик, македонската историја. Тогаш ќе бидете сонародници на Гоце Делчев. Што не е јасно? Треба ли нешто да објаснам? Не треба. Очигледно дека не треба. Ама вие, ја стварно не знам како да ви објаснам. И пак, еве ме, 10 минути. Викам, 5 минути ќе ја направам. Не, нема шанси. Ама со кого си имаш работа? Ај се гледаме.